Денес, на Денот на Европа, ние продолжуваме да живееме во град кој сѐ уште е далеку од Европа. Денес, на Денот на Европа, имаме градоначалничка која ги мами граѓаните, не го почитува зборот и потписот што го даде за граѓаните на Тетово. Денес, на Денот на Европа, срамно е да се кријат информациите за тоа како се трошат парите на граѓаните на општината и јавните претпријатија. Иако таа презеде одговорност за транспарентно работење и дека ќе ги објави финансиските извештаи за минатата година и исто така и за изминатите 10 години, градоначалничката продолжува по стариот пат и со две страници документ го презентира завршниот биланс и фрла прашина во очите на граѓаните. Со оваа екстремна неодговорност ни дава простор за сомнеж дека постои сериозна злоупотреба. Наместо две страници биланс треба да има детален финансиски извештај, како, на пример, општина Прилеп. Денес, на Денот на Европа, не е прифатливо граѓаните да не се информирани за тоа кој е долгот на општината, на кого го должиме, во чие време и од која причина е создаден тој долг. Денес, на Денот на Европа, ако функционираше правната држава, лица на јавни функции ќе одговараа за злоупотреба на службена должност и ќе се соочеа со судски постапки. Денес, на Денот на Европа, продолжуваат измамите на градоначалничката, која со својот потпис на 9 октомври 2017 година, кој може да го видите тука позади, вети и превзеде одговорност дека улиците во нашите населби, пред нашите домови, ќе се чистат најмалку еднаш месечно со вода.